Според договорот за модернизација, руската компанија треба во периодот од 2010 до 2012 година да изврши модернизација и автоматизација на турбоагрегатите и генераторите на трите енергетски блока во рек Битола, што значи во наредните три години треба да се изврши замена на постојните ротори со нови, како и модернизација на виталните делови од генераторите на системот за вибродиагностички мониторинг на турбоагрегатите и на системот за водење на блоковите и автоматизација на процесите. Со модернизацијата на секој агрегат, инсталираната моќност треба да се зголеми за дополнителни 8,32 мегавати по блок. Ова зголемување на инсталираната моќност треба да се реализира преку подобрување на степенот на корисно дејство на агрегатите и без зголемување на специфичната потрошувачка на јаглен. Со модернизацијата треба да се постигне продолжување на експлоатациониот век на термоелектраните за уште 120.000 работни часови, како и редуцирање на динамиката и оперативните трошоци за ремонт и одржување на електраната. Реализацијата на проектот дополнително ќе овозможи зголемена доверливост на системот и зголемено производство на електрична енергија од термоелектраните, намалување на трошоците за одржување на блоковите и создавање на необходни предуслови за квалитетна регулација и управување на системот. Во моментов купната инсталациона моќност на термоелектраната Битола изнесува 675 мегавати. Трите блока во електраната се во употреба од 1982, 1984 и 1988 година, соодветно за блок 1, блок 2, блок 3, што значи дека во просек непрекинато се во функција преку 25 години. Блоковите фабрички се проектирани да работат 200.000 работни часови. Вкупната инвестиција за реализација на проектот за модернизација и автоматизација на сите три агрегати на термоелектраната Битола е 55,9 милиони евра, од кои 35 милиони кредитно задолжување, додека останатите средства се собствено учество на АД Електрани на Македонија. Ова е воедно и најголемата инвестиција во термоелектраните Битола од нивното пуштање во работа во 80-тите години од минатиот век.